Господи, повикав кон Тебе, послушай ме, Господи. Господи, повикав кон Тебе, послушай ме, чуj го гласот на моленјето мое. Кога повикувам кон Тебе, послушај ме, Господи. Нека се исправи молитвата моја, како земја пред Тебе, а воздигањето на рацете мои, како жртва вечерна. Послушај ме, Господи. Весели ся Сионе, диже чиста ја красуј ся покорот. Денес, 25. ноември според новиот стил, а 12. ноември според стариот стил, Светата Македонска православна црква се спомнува за светиот Јован Милош. Патријарх Александриски, роден е на островот Кипар во кнежевско семејство. Татко му бил кнезот Епифани, уште од детството бил воспитан како добар христијан. По убедувањето од родителите, тој се оженил и имал дечиња. Но по Божја промисла се преселиле од овој живот во оној и неговата жена и неговите чеда. Познат по своето милосрдие и благочестие, Јован бил избран за патријарх Александриски во времето на царот Ираклий. 10 години управувал со Александриската црква како вистински пастир, чувајќи ја од незнабожците и од еретиците. Бил пример на кротокост, милосрдие и човеколюбие. Ако сакаш благородство, велел, не барај го во крвта, туку во добродетелта, зашто тоа е вистинско благородство. Сите светители се одлекувале со милосрдие, но светиот Јован сиот се предал на таа прекрасна добродетел. Еднаш, извршувајќи литургија, патријархот се потсетил на зборовите Христови. Ако принесуваш дар на жртвеникот, и таму се сетиш дека брат ти има нешто против тебе, зборови кои што се кажани во Евангелието по Матеј, се сетил дека еден од клириците овде во црквата има лоша волја, тој брзо ги оставил светите дарови, му се приближил на тој клирик, паднал пред неговите нозе и го замолил за опростување. И дури кога се измирил со тој човек, се вратил кај жртвеникот. Еднаш пак, одејќи кон црквата посветена на светите Кир и Јован, се случило да сретне една бедна вдовица и таа почнала да му зборува за својата беда. На придружниците на патријархот им се досадило од жалењето на жената, па му рекле на владиката да побрза на служба во црквата и по службата да ја ислуша таа жена. А Јован им одговорил: а како мене сега Бог ќе ме послужа, ако јас неа не ја послушам? И не сакал да замине од местото додека не ја ислушал жалбата на вдовицата до крај. Кога персијанците пак нападнале на Египет, патријархот Јован седнал во ладјата да се оддалечи од таму. По патот се разболел и кога дошол на Кипар, умрел во своето место на раѓање во 620-та година и преминал во царството безсмртно на својот Господ. Неговите чудотворни мошти се пренесени во Цариград.
потоа во Будимпешта и најпосле сега се наоѓаат во Презвор. Исто така, денес испомнуваме и за преподобниот Нил Мироточив, родом од Мореја. Како јеромонах со својот стрико дошол во Света Гора, се подвизувал како отшелник во пусто место викано Свети Камени. Кога се упокоил, од него потекло миро во такво изобилство, што од врвот на гората се слевало дури во морето. Тоа чудотворно миро ги привлекувало болните луѓе од сите страни. На ученикот на Свети Нил му се досадило од многуте посетители, па во молитва му се пожали на својот духовен отец Светиот Нил и миротечението веднаш престанало. Светиот Нил се подвизувал во полна смисла како древните светители. Се упокоил во 17-тиот век. Господ на своите ученици им говорел за своето страдање, но тие ништо не разбрале, оти тие зборови за нив беа скриени. Покасно пак, расудувајќи за ова, заклучуваат дека на верните не им доликува да знаат друго, освен за Господа Исуса Христа и тоа распнатиот. Во почетокот ни апостолите не ја разбирале тајната за страдањата на Господа Исуса Христа, но тоа им станало јасно подоцна кога се исполнило времето, за да разберат и така да им ја објаснат и пренесат на сите луѓе. Тоа се случува и со сите нас, и не само во односот на оваа тајна, туку и на секоја друга, оти она што на прв поглед не ни е разбирливо, со текот на времето ќе го разбереме и ни станува сватливо. Имено, зрак на светлина влегува во умот и го разјаснува она што ни било несватливо. А кој тоа ни го разјаснува? Самиот Господ, благодатта на Светиот Дух, кој живее во верните, ангелот пазител, оти не може човекот сам од себе да ги разбере тајните. Тука, човекот е приемник и добива објаснување од Создателот. Но, иако е така, некои тајни остануваат неразјаснети и несватливи за човекот и во текот на целиот негов живот. И тоа не само за поедини луѓе, туку и за целото човештво. Човекот е обкружен со неразбирливост. Некои работи ќе му се разјаснат, но некои ќе останат да бидат разбрани дури во другиот живот. Истото се случува и со богопросветените умови и со богопросветените луѓе. И тие, некои тајни, не може да ги разберат се дури се на земјата. А тоа е така, бидејќи некои работи не можат да се разберат во овој живот. Колку и да ни се објаснува, и второ, за некои тајни подобро е и да не ги знаеме сега, оти би можело да биде штетно ако ги знаеме предвремено. Во идниот пак живот после смртта, многу други работи ќе ни се разјаснат и други тајни ќе ни се откријат. Оти овој створен, земен ум и разум никако не може да ја избегне недостапноста до некои тајни. Умот против тие стеги се бунтува, ама се бунтувал или не, тие алки на таинственоста не може да се прекинат. И затоа, во згордеан уме, не ти останува ништо друго, освен да се смириш под силната закрила на Бога и да веруваш.